зелена држава, тоа е прекрасна визија, нели? Меѓутоа, за таа визија да се оствари, прво треба да почнеме од градовите. Еве го Скопје има можност малку од малку да се озелени, бидејќи ќе работиме на новиот генерален урбанистички план. И новиот генерален урбанистички план, јас би препорачала на моите колеги од Агенцијата за планирање на просторот, да го започнат со изработка на стратегија за урбано зеленење. Каде што всушност ние нашата зелена инфраструктура ќе ја закотвиме. И ќе речеме не тука. И понатаму, каде што е поволно да се развива градот, секако мораме да имаме градежништво, мораме да имаме економија, ама не тука каде што ми треба зеленилото. Стратегијата за урбано зеленило, така како што е концепирана содржински, не зборува само за тоа да си го задржиме зеленилото, туку да ги идентификува и топлотните острови, да ги идентификува и подрачјата кои што во текот на годината се изложени на прекумерно загадување, за да таму интервенираме. И ако таму немам зеленило, да го измислам, да го направам, дали ќе бидат кровни градини или ќе бидат, не знам, зелени ове зидови, било што, меѓутоа зеленилото морам да го имам. Понатаму, ГУП-от треба да земе предвид природното вентилирање. Еве денеска малку дувна ветре и сосема поинаку се диша. А ние го изгубивме проветрувањето токму заради тоа што објектите го лоциравме така да можеме да ги искористиме максимално градежните парцели. Урбанизмот од бивша Југославија зборуваше за сончев азимут, зборуваше за продор на чист воздух, зборуваше за оптимални проценти на искористеност на земјиштето. Ние го заборавивме тој урбанизм со донесувањето на правилникот за стандарди и нормативи во урбанистичкото планирање, кој што почна со 50% процентна изграденост и понатаму порасна дури и до 100%, замислете. Значи, ние не можеме да зборуваме за зелена Македонија доколку не дозволиме градовите да дишат. Што друго исто така многу важно? Важно е отпадот. Значи, воздухот, отпадот. Водите се исто така важни. Водите, мислам дека можеме колку толку да ги доведеме во ред. Од една страна со инспекцијскиот надзор, од друга страна со подоброто искористување на европските фондови, бидејќи ние имаме достапни европски фондови за изградба на пречистителни станици. Еве Скопје ќе добие пречистителна станица. Тетово, Битола, Прилеп има, Струмица има. Големи градови имаат пречистителни станици, значи Вардар треба на вистина да биде како што треба. Блиска иднина, тоа мислам дека е реалност. Но во отпадот имаме страшно многу проблеми и тие проблеми не се предизвикани од недостиг на финансиски средства. Тие проблеми се предизвикани од тоа што немаме одговорност како граѓани, имаме лоши комунални услуги и имаме проблем во размислувањето и соработката помеѓу општините кои што треба да се договорат за есенцијални прашања при изградбата на регионалните системи за управување со отпад. И јас можам да ви кажам, од 1998 година сум го загатнала прашањето на регионализација на земјата и оптимализирање на бројот на регионални депони за да ми се исплати да вложам тие да бидат функционални и усогласени со европските директиви. Да, како идеја тоа е супер прифатлива, меѓутоа како реализација можам да ви кажам дека проектот 2002-2004 година на кој што работев не се реализираше, а беше речиси дојден до реализација. Понатаму, проектот сега за концесии што беа за Југоисточен и за Полошки регион 2009-2014, исто така доведен до портите, да почне веднаш да се подпише договор за концесија и приватни компании да можат да се грижат нормално, кои што имаат и финансски капацитети и така натаму, и тоа не успе. Сега имаме генерално одредени прашања што треба да се расчистат за да можеме да ги искористиме 37 милиони евра на Европска унија за источниот и североисточниот плански регион. И одредени градоначалници се уште не се подготвени за ова прашање.
почна да доаѓаат камиони, ќе почна сега да се затвараат депониите. Ние уште имаме страв по тоа дали таа депонија ќе биде согласна европските стандарди, дали ќе прави проблем со еколошкото производство на зеленчук во селото Мустафино. А да ви кажам искрено, и јас се сомневам, и јас се секирам. Еве утре ќе ги потрошиме парите, ќе треба да ја одржуваме таа регионална депонија. Некој ќе треба да плаќа за нејз. Пак граѓаните ќе треба да го платат својот месечен надоместок. Ако не платат, утре нема да има пари тоа регионално предпријатие да ја одржува и ќе пропаднат сите инвестиции. Затоа велам, отпадот е многу комплексен. Отпадот и во Европска Унија многу тешко се реализирала идејата и за циркуларна економија и така натака. Меѓутоа, тука треба силна политичка волја. Ама на вистина силна политичка волја сите заедно да делуваат во еден правец. И само така, и само тогаш, и една да направиме добра депонија, и понатака јас мислам се ќе оди. Ама оној момент кога ќе направиме депонијата, дај Боже да биде тоа до година. На вистина се надевам искрено дека до година ќе биде.